на заканите од врховистите дека ќе ги парализираат внатрешно-македонските активности, Гоце му одговара на генерал Иванов 1896 година. Повелете, или вие нас ќе не парализирате, или ние вас. По 50 години се создава самостојна Македонија, вечен стремеж на македонците, во која се донесени моштите на Гоце на вечно почивање во мермерен саркофаг до црквата Свети Спас во Скопје, почитувајќи ја неговата желба да биде закопан во главниот град на самостојна слободна Македонија. Почитувани, врховизмот е парализиран со создавањето на независна Македонија. Но има и остатоци. Мудроста и внимателноста мора другари да ни бидат.